Haydi kındal. Kuç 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 kuç. Утринска прошетка со моето куче Кендал. Иначе Кендал е најубото куче на светот. На куц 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 куц. Хајде Кендал, оди напред. Оди напред, хајде. Нека се прошета малку и кучето гревото, е? За негово здравје. Ајде Кендал, оди напред. Само мочеш. Тирај, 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 тирај. Куци, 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 куци. Куци, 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 куци.